И денеска продолжува вакцинацијата на медицинскиот персонал од Велес во просториите на модуларната болница при Инфективната клиника во Скопје. Вчера портпаролот доктор Елеонора Јованова преку писмено соопштение извести дека вчера и денеска ќе се вакцинираат 84 медицински лица од Велес кои работат директно со пациенти суспектни или позитивни на коронавирусот. Истите ја примаат вакцината од Пфајзер, која што пристигна како донација од Србија, а за оваа недела се најавени и дополнителните дози до 8000 вакцини од Пфајзеровата донација од нашиот сосед. Инаку регистрирани се и првите нуспојави од вакцинацијата кај здравствените работници во земјата. Освен мали симптоми во смисла на нелагодност, црвенило и лесна болка на местото на вакцинација, други симптоми нема. Надлежните апелираат до сите граѓани почитување на мерките за заштита од коронавирусот, носење маска, држење дистанца од 2 метра и забрането групирање на повеќе од четири лица во текот на целиот ден.